Центарот за обука на пилоти во Петровец ќе биде клучниот објект кој ќе го користат хеликоптерите за итна медицинска помош, но и во случај за потрага и спасување. Ова е наведено во физибилите студијата, која на 120 страници ја изработил Национален центар за почисто производство и напредни менаджерски пристап. Наспроти тврдењата на владениот генерален секретар дека јавно-приватното партнерство со шведската Сархемс нема никаква врска со центарот за обука на пилоти, физибилите студијата го покажува токму тоа. Оваа локација е соодветна со оглед дека во најголем дел екипажите и персоналот ќе бидат ангажирани од државните институции, Министерство за одбрана и МВР, како екипажи кои имаат искуство за летање на територијата на Република Македонија. Потврдено е дека овие капацитети ги задоволуваат потребите на Хемси Сарво Македонија за воспоставување на оперативен центар и одржување на хеликоптери. Но наспроти тврдењето во студијата дека бројот 112 се користи како заеднички за полиција, брза помош и противпожарни служби веќе 7 години. Тоа не е така. Единствениот европски број за итни повици, според најавите, во употреба би требало да се стави следната година. Што се однесува до трошоците, еден хеликоптер чини од 10 до 15 милиони евра, но и платформите за слетување во градовите или надвор ќе чинат најмалку 2 милиони евра. Владениот секретар тврдеше, но и во студијата, стои дека проектот нема да биде на товар на државниот буџет. Шведската фирма ќе треба да инвестира 9 милиони евра годишно, во договор од најмалку 8 години. А откако ќе заврши, целиот проект и сите недвижности да останат во собственост на државата. А според проценките би требало да има вредност од 42 милиони евра. ВМРО ДПМН и денеска обвини дека се работи за коруптивен проект. Дали во договорот е предвидена цена по час километри за ангажман на ваква служба? Дали и колкав процент од средствата кои се влеваат во буџетот постов на туризам ќе се префрлаат на приватниот партнер? На крајот на криштата, зошто ако е се чисто и бесплатно, не се даде новит студијата и договорот пред да се подпише? Колку фирмата партнер ќе заработи не се знае. Главните извори за финансирање на приватниот партнер ќе произлегуваат од таксите на Скопскиот и Охридскиот аеродром, процент од патарините и европските средства од Евроконтрол. Во студијата пишува, овие приходи ќе помогнат да се покријат дел од трошоците за сервисирање на САР.